Позицијата на јавното обвинителство во една постапка која што се води од почеток до крај во различни стадиуми од постапката има различни сегменти кои што и даваат во зависност од тоа кој е стадиум на постапката можност да биде транспарентен, значи во фазата на предистрага јавното обвинителство апсолутно не може да биде транспарентно, тоа е тајна. И постапката е тајна и тоа може само да ги повреди основните човекови права и презумпцијата на невиност и сите оние постулати кои после пак ќе доведе до онаа последното неказнивост и неодговорност. Значи, втора фаза во која што постапува јавното обвинителство е веќе истражна постапка кога се работи за кривични дела за кои што е предвидено водење на истрага, тоа се сите посериозни кривични дела. Истражната постапка не е јавна. Не е тајна како предистражната, ама не е јавна. Немојте да очекувате дека во тие фази на постапката јавното обвинителство на тој начин ќе истапи во јавност. Затоа што тоа ги произведува доказите од тоа што се случило, мора да го артикулира во одреден предмет кој што има свои постулати во законот за кривична постапка и после тој доказ да го изведе пред суд, овде го прибира, а го изведува во јавна постапка пред суд. И тоа е сегментот кога може од јавното обвинителство да се бара чиста линија на фактичка состојба за која што тој сметал дека ќе доведе до осудителна пресуда.